Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Христијан Мицковски веќе се промовира како анти-ЕУ политичар, кој заедно со неговиот проруски партнер Левица работи против напредокот на државата. Исто како и неговиот шеф, Никола Груевски, Мицковски бара 61 пратеник во собранието против ЕУ да ја блокира земјата повторно. Тоа нема да се случи. Мицковски може да биде против, но македонската иднина е сигурна и таа е европска. Нема да дозволиме враќање назад. По 17 години чекање започнавме преговори за членство во Европската Унија со заштитен македонски јазик и заштитен македонски идентитет. Наскоро ќе биде потпишан договорот со Фронтекс и тоа на македонски јазик, без фусноти и ѕвездички. Сите лаги на анти-ЕУ Мицковски потонаа. Со месеци Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ безобразно ги лажеа граѓаните за наводна бугаризација, асимилација, за продавање на македонскиот идентитет, за бришење на македонскиот јазик. Но се случи токму спротивното. Нема бугаризација, нема асимилација, има македонски јазик во Европската Унија. Почитувани, два политички концепти имаме во државата. Едниот, предводен од Социјалдемократскиот сојуз и Димитар Ковачевски, за европска иднина, напредок, развој и побогати граѓани, и вториот, предводен од Христијан Мицковски, кој е антиевропски концепт, кој значи враќање назад во изолација, неизвесност и бесперспективност. СДСМ, како предводник на концептот кој носи европска иднина, со заштитен македонски јазик и македонски идентитет, заедно со граѓаните, нема да дозволи враќање назад во минатото и изолација. Продолжуваме кон Европската Унија. Ви благодарам, повелете со прашања. Доколку нема, ви благодарам.